кога ве гледам вака овде сите собрани за поддршка на мојот сопруг. А не можам да не споменам дека од првиот ден од неговото спектакуларно апсење, дека сте со мене сите, ме прави многу горда, ме прави многу силна да издржиме оваа голгота која што ни ја наметнаа. Вие сите многу добро знаете Томче дека е невин. Невиност капува во најстариот дел на Шутка. Верувајте, облеката што ја враќа и постелата за перење мириса на влага, кал. 23 сати таму ги поминува. Успеав некако на тие 20-минутни средби што ги имаме да му го пренесам сето ова, да издржи, да го издржиме сето ова што ни го наметна, дека е невин. А за вчерашната пресуда, јас не можам уште да верувам, јас не сакам да верувам. 4,5 години. Што пренесува Томче? Во каква здравствена психичка состојба? Состојбата на Томче, сите што бевте во судницата, имавте прилика да ја видите. Се тресеше, се тресеше затоа што, нели, според самата казна која му ја доделија, 4,5 години, ми рече: „Убиец да бев, немаше волку да ме осудат.“ Слушнавте сите што беа таму, што ми рече: „Чувај се и чувај ја керка ми, со мене заврши се. Живејте го животот.“ Како да го живеам? Како? Најдобриот сопруг, најчесниот човек, најдобриот татко. Умираме секој ден. Умираме. Живи лешови се направивме. Само кога ќе ве видам вака овдека сите, кога ве гледам овдека вака сите, живеам, играм живот, ќе играм.